Почитувани, добро вечер. Драго ми е што се гледаме после празнициве, се надевам дека убаво ги поминавте заедно со вашите семејства и се надевам дека можеби паричката баш и кај вас, кај некој од вас си има паднато. Ние се враќаме повторно со нови материјали, со нови теми за оваа година. Не очекува навистина бурна година, имаме локални избори при крајот на годината, а некако тоа се вклопи и мојот прв подкаст во оваа нова 2025 година, да биде со актуелниот советник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ во Советот на град Скопје, Стефан Кирков. Стефан, добро вечер, добре дојде. Добро вечер, Валентин. Чест и задоволство ми е да ви бидам гостин, така да се надевам дека ќе имаме убав муабет и ќе го задржиме вниманието на сите што не гледаат. Ти благодарам. Пред да почнеме со оние прашања кои што мислам дека ќе ги засегаат граѓаните, кој е Стефан Кирков, да видиме? Така, накратко, кој е Стефан Кирков или како што многумина ме познаваат и ме препознаваат по мојот прекар Стексо, е дете, човек кој е пораснат, израснат во една од најстарите скопски населби, тоа е населбата Чаир. Скопски Чаир, горд сум затоа што сум пораснат таму во една мултиетничка средина, растен со многу луѓе од Албанци, Турци, Бошњаци, така да дете кое може да го видите секаде и човек секаде низ Скопје, препознатлив во Скопје по она пасија која имам во животот, а тоа се животните. Така да, дете кое е пораснато на западната трибина која е најава за Вардар, така да, накратко, еден скопски лек. Како ова сето доаѓа од живеење во едно мултиетничко општина, со љубовта, со Вардар, со животните, како тоа се вклопува во вашиот живот, во твојот живот во еден момент? Од каде доаѓа таа љубов кон животните? Па, знаеш, Валентин, јас откако знам за себе, знам дека сакам животни. Значи, мислам дека со тоа се раѓаш. Значи, или ги сакаш животните, или не ги сакаш. Јас се носам со она кажаното и докажаното, кој ги сака животните, ги сака и луѓето. И за себе знам дека сум било она дете кое секогаш одело надвор и собирало болни птици, мачиња, кучиња да ги лекува дома, да ги носи по ветеринари. Па со тек на таа пасија и со тек на годините тоа стануваше се посериозна и поголема љубов и навлезеност во кинологијата, натпревари со кучиња во убавина. Како зооактивист, зоонеговател, следење на зоолошки градини, следење на кинологија, во поново време акваристика. Така да тоа е една пасија во животот која те следи постојано, значи станува дел од тебе, дел од секојдневие и не за џабе, нели, рекле тоа, кој ги сака животните, вистински ги сака и вистински ги сака и луѓето. И јас се водам по тоа и навистина сум среќен што, ете, живеам со тој епитет дека сум човек кој е препознатлив во Скопје и пошироко како човек кој е, еве го Стефанот со животните. На кој начин може да се допре до... Актуелни се темите секогаш со кучињата скитници, меѓутоа и со многу животни, кај што, ја би рекол, за жал, немаме некои закони за заштита на истите. Немаме. Како може да се реши, како може да се дојде до решение на тој проблем? Како да ги заштитиме овие Така, животни? Рак рана на оваа метропола и држава воопшто е проблемот со бездомните кучиња кои го имаме ние во Македонија, а поготово во Скопје. Еден податок, само на територијата на Скопје имаме повеќе од 5000 бездомни кучиња и сѐ уште немаме ние официјално мапирање да знаеме со колкав број на бездомни кучиња овој град ги има на улиците. Не се виновни кучињата што се на улиците, виновни сме ние луѓето, затоа што ние сме придонеле тие кучиња да бидат на улиците. Од друга страна, велиме дека сме град на културата, Скопје, сакаме да привлечеме туристи, а во сите оние портали, во сите оние реклами кои се рекламира Скопје, се пишува дека внимавајте низ Скопје, на туристите се опоменати дека постои опасност да бидат нападнати. И скопјани се небезбедни во своето место на живеење. Ние гледаме дека секојдневно билтенот на МВР е препун со луѓе кои се каснати од кучиња. Единствено решение е дека треба да не мудруваме многу, да го земеме само примерот треба од околните земји кои го имале овој проблем со бездомните кучиња. Еден Истанбул, верувајте, го реши проблемот за 6 месеци. Значи, ако се сака, се може. Само треба системско и трајно решение. Хуман престој на животните и еден државен поголем стационар или помали стационари во секој општини е единственото решение според мене и според многумина активисти со кои го делат ова мислење, дека овој проблем може кај нас да се надмине. Се друго мислам дека се само басни и само отварање на претпријатија со некоја друга намена. Тука би се заштитиле од една страна, да речеме, животните, бидејќи ќе бидат на едно место, збориме, ќе има храна, ќе имаат вода, ќе имаат безбедно место за живеење. Ќе имаат хуман третман до нивно вдомување или до крајот на нивниот живот, со тоа што ќе имаат супер услови, а не да бидат на улици. Еве, ќе ја земам програмата со која работи во моментов ЈП Лајка, нели, тоа е претпријатие кое е формирано и е стационар да ги тргне кучињата од улица. Програмата со која работи ЈП Лајка е залови, стерилизирај и врати на улица. Што сме постигнале ние со кучето кое ќе го вратиме на улица? Можеби тоа е решение ако имаме ние бројка од 800 до 1000 кучиња, па со таа работа, нели, ние би го решиле проблемот на дол, треба време, треба временска дистанца. Не, тие кучиња повторно ќе бидат вратени на улица. Повторно ќе напаѓаат, ќе се собираат во чопори. Повторно ќе бидат мета на трујачи. Повторно ќе произведуваат и ќе бидат причините за сообраќајни несреќи. Значи, не го решаваме со оваа програма со која работи ЈП Лајка проблемот, затоа што имаме ние епидемија од бездомни кучиња во градов. Единствено решение, според мене, кое напоменав, е трајно и системско, со тоа што тие кучиња ќе бидат тргнати пред се од улица, стерилизирани и чувани до идно нивно вдомување во некоја фамилија, ќе се проработи на таа свест за вдомување, ќе се вдомуваат кај нас, може и во околните земји, или ќе останат до крај на нивниот живот со еден хуман третман и хуман живот во тие професионални стационари. Е, се надевам дека ќе можеме да дојдеме до еден концепт кој што би го решил, еве, да речеме, тој проблем, бидејќи и јас исто ги сакам животните и се надевам дека ќе можеме некако да ги заштитиме барем оние кои што се на улиците. Ова би го поврзал со моето следно прашање кое што го имав планирано, тоа е зоолошката градина. Пред некое време бевме сведоци на едни нехумани третмани од луѓето што беа таму во... Да, имаше појава дека има, нели, епидемија. Епидемија на животните. Како дојдовме до... Знаеш како, јас ќе почнам со ова прашање, затоа што ова прашање е исто една од мојата пасија, зоолошката градина, ја следам од своја најмала возраст и сум дете кое пораснало во зоолошката градина. Зоолошката градина се наоѓа во срцето на град Скопје. Еден податок за сите кои не пратат, зоолошката градина само за 2 години ќе прави 100 години од нејзиното постоење. И се смета дека е една од најстарите зоолошки на Балканов, па и во Европа. Значи, постара се претпоставува само дека е зоолошката во Австрија. Значи, скопјани треба да бидат горди како што беа со зоолошката градина. Ние за прв пат во последниве 3 години се соочуваме со ситуација да зоолошката градина во сите оние медиуми, портали, сите оние луѓе кои се зооактивисти, ја опишуваат зоолошката како куќата на стравот. И тоа доволно кажува што и се како се случува во нашата зоолошка градина. Сметам дека овој менаџмент на зоолошката градина и оваа градоначалничка не си го сака Скопје, не си ја сака зоолошката градина, со тоа што направи низа промени на директори таму, од причини познати само кон неа, и за само 3 години, замислете, ние имаме епидемија на повеќе од 40 погинати животни, екзотични, дел од нив под нерасчистени околности. Значи, тоа е опишувано кај нас, ајде, привлекува внимание. Има луѓе што навистина скопјани си ја сакаат зоолошката градина и воопшто сите македонци. Но има луѓе кои ги следат зоолошките градини и оние информации кои може ги прочитате по порталите, навистина се фрапантни. Се доведовме во ситуација да зоолошката градина после толку години постоење за прв пат има катанец на врата. И беше затворена поради вирусна бактерија, пред се од лош менаџмент внатре и под голем ризик да направи епидемија во целата земја, затоа што таму се појави птичи грип. И тоа е преносител на сите животни и преносител на луѓе кои секојдневно ја посетуваат оваа установа. Мене навистина ми е многу жал што морам да говорам за зоолошката во негативна конотација, затоа што јас не ја памтам зоолошката градина ваква и не сакам да ја гледам во вакво издание како што е сега. Треба да бидеме горди, ако Скопје е метропола, ако Скопје е град на културата, треба да имаме една убава зоолошка градина со убави услови, кое само ќе биде место кое ќе привлекува туристи и ќе биде место кај што ќе растат и дечиња и ќе се соочат со нивните први познавања за животните. Ако не се лажам, имате и спомнато и дека мислам дека за малку би изгубила и членство на... Не за малку, членството е изгубено. Изгубено? Пред 2 и пол години Скопје ЗУ го загуби статусот на членка на ЕАЗА, таа е Европската асоцијација за зоолошки аквариуми. Тоа е, да појаснам, како Европска унија за луѓето. И, значи, ние бевме на праг да влеземе таму. Значи, ние бевме пред самиот влез. Со доаѓањето на новиот менаџмент, поставен од оваа градоначалничка, не само што го изгубивме статусот кандидат членка, туку имаме целосен бан да бидеме потенцијална членка во наредни 5 години. Тоа навистина е фрапантно и некој мора да си поднесе одговорност. Ако ние бевме членка досега, Зоолошката градина немаше да биде на трошок на овој град. ЕАЗА ќе ги финансираше сите иновации внатре, ќе донесуваше многу, ќе носеше многу животни, ќе правеше размена со другите зоолошки, така да сега сме со ситуација каде што од зоолошката ние само може да видиме, за жал ќе кажам, една хорор приказка. Би сакал сега малку да свртам темата, да речем, иако и ова е дел од политиката, меѓутоа, твоето искуство како член на совет во градот Скопје, како е да се биде советник во главниот град? Како јас, Валентин, сум понов советник, веќе 4 месеци, и најпрво не сум имал до сега привилегија, ќе искористам во твојот подкаст да се заблагодарам на мојата матична партија ВМРО-ДПМНЕ, на претседателот, на извршниот и централниот комитет, затоа што бев ставен на таа градска листа и сметаа дека треба да има човек кој од областа на животните кој треба да биде на листа на град. Се случи, нели, промени, ете, среќата ми се насмевна, влегов како советник и навистина е чест и привилегија да бидеш советник во градот од кај што потекнуваш, ако си прав скопјанец и си го сакаш Скопје, но од друга страна сум тажен затоа што сум дел од советничката група и дел од советот во време кое ние како советници треба да бидеме гласот на народот. Меѓутоа, ние све сме, ама не сме таму тоа што треба да бидеме. Затоа што сме советници во едно време каде што наидуваме на целосна ароганција од страна на градоначалничката и сме викани само кога и расправаме само за проблеми во градот Скопје кои не се решливи, него буквално сме дел од еден, да кажам, самоволие на градоначалничката и ние сме таму само фигури, за жал. Што се случува со седниците на советот? Многу пати се има случајно и градоначалничката да не ни доаѓа таму. 2,5 години градоначалничката на советнички прашања се нема појавено и тоа навистина не се памти во историја во град Скопје. Значи, пак ќе кажам, ние ако сме избрани од народот и треба да го пренесуваме сето она што скопјани го црпиме ние од Скопје и треба да го пренесеме во град Скопје, ние немаме таму на кого да го пренесеме, затоа што градоначалничката не се појавува. Со тоа кажува колку е нејзината незаинтересираност за Скопје, колку ги почитува скопјани, колку си го сака Скопје. И навистина, пак ќе кажам, од една страна сум, навистина ми е чест и привилегија што сум советник, а од друга страна не сум среќен затоа што сум советник во едно вакво време каде што не можам да придонесам за нешто подобро за мојот град од каде што потекнувам, си го сакам. Мислите ли дека тоа е заради тоа што таа сака така да се однесува, едноставно како што знаеме како се однесува, или едноставно не знае да ги работи работите? Па, или води некаков инат, а се тоа е на штета на граѓаните на град Скопје? Јас би рекол од се по нешто. Меѓутоа, знаете како, да бидеш градоначалник на Скопје, треба да едноставно си ја сватиш работата сериозно. Затоа што ти си, нели, она е градска мајка и треба да се грижи за Скопје. Пред се треба да си го сака Скопје и ако веќе си дошол до титула да бидеш градоначалник на град Скопје, треба, нели, да оставиш нешто што би се гордел понатака, кажеш да, е, ова е мој проект, јас сум горд или горда на тоа, или направив нешто за мојот град од каде што потекнувам, на што ќе бидат горди сите скопјани, па нели, сам себе и моите деца. За жал, ние во 3 години, 3,5 години веќе имаме градоначалничка во која се уверивме дека не си го сака Скопје, затоа што Скопје иде само назад. Од еден урбан град и урбана метропола во последниве 3 години ние сме сведоци дека во Скопје не се случува ништо иновативно, напротив, имаме застој на јавни претпријатија, немаме превоз, сме најзагаден град во светот. Така да, пак ќе кажам, се докажа дека Даниела Арсовска не си го сака Скопје и со секој ден поминат со нејзиното менаџирање во градот само го уназадува Скопје во секоја смисла на зборот. Ги начнавте и јавните претпријатија. Што се случува вистински таму? Се менуваат директори скоро на секои 90 дена, на секои 100 дена можеби. Едноставно луѓето и да сакаат да почнат да направат нешто, немаат простор за ништо да започнат. Гледам и доста долгови, немаат пари јавните претпријатија. Кој е проблемот во овие Проблемот институции? Сметам дека, знаете како, ако еден човек се искара со сите и никој не му чини, само тој е праведен, верувам дека ќе се согласите со мене дека проблемот е во самиот човек. Даниела Арсовска може да влезе во Гинес, затоа што смени повеќе од 40 директори на јавни претпријатија и никој не ја чини. И сите се криви, само она е во право. Во однос на јавните претпријатија се во целосен колапс. Ние гледаме дека еден ЈСП, ако не беше владата да му помогне, ние ќе немавме сега градски превоз. Комунална хигиена се соочува со недостиг на работници, со недостиг на нафта, со недостиг на финансии. Паркови, зелено, исто. Значи, сите јавни претпријатија кои се под нејзе и она ги менаџира, гледаме дека не функционираат. Еве, зборевме за зоолошката градина. Зборевме за лајка, зборевме за комунална хигиена, Скопје нечисто. Значи, се што е под Даниела Арсовска, нејзе никој не ја бојкотира. Она не знае да работи или пак не сака да работи. Така да, со секој ден поминат на нејзиното менаџирање на овој град, скопјани трпат. И мислам дека ќе биде, не мислам, сум сигурен дека ќе биде запаметена како една од најнеспособните и најнеспособен градоначалник кој го има Скопје. И ова можеби е премногу сурово, но ова е сепак мое мислење кое јас го делам, а верувам дека и многу скопјани ќе се сложат со мене. Јас искрено сметам и дека изминатава недела и снегот што заврна, среќа што општините имаат свои можности да го исчистат, да беше на надлежност на град Скопје, може уште ќе имаше снег. Меѓутоа, тоа не е смешно, тоа е навистина трагично. Што според тебе ќе биде решение на проблемите кои што се создадоа само поради оваа личност? Знаете како, па, проблемите се создадоа и тлеат веќе 3 и пол години и веќе мандатот на градоначалничката Арсовска е пред самиот крај. Нас месеци не делат од локални избори, јас сум многу среќен поради тоа, затоа што сум сигурен, кој да дојде после Даниела Арсовска, кој да дојде, ќе си го сака Скопје многу повеќе него што си го сака Даниела Арсовска. Така да навивам со секој поминат ден да помине оваја голгота многу побрзо и многу побезболно за скопјани, доколку тоа е можно, чекајќи ги локалните избори и прав човек кој ќе застане на градот за да ги среди сите работи во Скопје, затоа што ние од една метропола, верувам ќе се сложи со мене, скопјани заборавија да се смеат. Скопјани немаат урбан живот, ние немаме ноќен живот, немаме културни манифестации, немаме спортски манифестации. Се уназадивме буквално во секоја смисла на зборот, затоа што час поскоро таа да имаше осет, до сега ќе си поднесеше и оставка, меѓутоа, еве, ќе издржиме неколку месеци, сме на праг на нови избори, на праг на нов градоначалник за избор, и јас сум сигурен дека Скопје ќе доживее една револуција во која сите ќе осетиме дека има подобрување и навистина ќе бидеме горди што сме дел од Скопје и да си ја чуваме нашата метропола, затоа што животот е премногу краток, Скопје ни е едно, тука сме родени, тука ни се имаат случено најдобрите работи и треба да си го сакаме и чуваме Скопје. Така е, убаво кажавте ова последно, бидејќи навистина во изминативе неколку години, јас би рекол и повеќе, не само 3 и пол години, навистина скопјани заслужуваат едно поубаво место за живеење, особено и кажавте и за комуналната хигиена, која што Скопје никогаш не било попрљаво од денес, исто и за јавниот сообраќаен превоз, каде што треба навистина да се вложи онаму каде што е најпотребно, нови велосипедски патеки, да се помогнат за кучињата, скитници, така да мислам дека начнавме една навистина, па ја би рекол и горлива тема која што се случува изминативе неколку години во градот Скопје, но за некоја среќа брзо доаѓаат локалните избори, се надевам дека кандидатот кој да биде од ВМРО-ДПМНЕ ќе го предводи градот Скопје во подобар и понов живот. Јас сум сигурен дека ќе дојдеме до тоа, па ќе кажам, на праг сме само неколку месеци, така да ајде да направиме нешто подобро за Скопје, затоа што Скопје заслужува. Така е. Стефан, ти благодарам за ова твое вечерашно гостување. Се надевам дека беше се супер. Супер, да, навистина ви благодарам и за поканата. Секогаш е чест и привилегија да се разговара за ведри теми, да се разговара за убави теми. Се надевам дека нареден пат кога ќе бидам гостен, ќе може да се пофалиме за нешто подобро и за животните и за нашиот град. Се согласувам, ти благодарам уште еднаш. Фала и на вас. Почитувани гледачи, ви благодарам на вашето внимание. Вечерва разговаравме за проблемите во градот Скопје, со она кое што се соочуваат граѓаните на градот Скопје, но и за решенија на истите. Ви благодарам за вашето вечерашно гледање и се гледаме повторно во недела во 20 часот. Поздрав и секое добро. Ја.